Принудниот одмор на 60-тината вработени во државната компанија Еврокомпозит им бил продолжен до крајот на февруари. Во фабриката е исклучена струјата, бидејќи нема пари да се плати, а воопшто немало ниту најава за некаква работа и нови договори. За да трагедијата биде поголема, еврокомпозитовци се сомневаа дека нема да им бидат платени ниту придонесите од 2012 година до денес, нешто што им беше ветено од владата, дека истите ќе бидат подмирени со пари од буџетот. Денеска тие остварија средба со делегација на ВМРО-ДПМНЕ, предвадена од председателот Христија Мицковски и претениците на ВМРО-ДПМНЕ од Прилеп, кои што им кажале дека не биле предвидени пари во буџетот за нивните придонеси. Тие ни кажаа дека во моментов со оваа техничка влада не може ништо да се направи, ова што ни кажуваа дека придонесите ќе ни ги платат. Значи не било поминато во ребалансот на буџетот. Значи било сето тоа лага и дека нема да бидат платени тие придонеси. Тие ни ветија дека доколку додат тие на власт, дека ќе пробаат да го решат нашиот проблем, ама како што знаете сите кај нас ветуваат, да никој до сега не исполнил ништо. Се надеваме дека сепак со оваа средба ќе поттикнат нешто и дека ќе се реши нашиот проблем. Значи, нас од страна на владата ни беше кажано дека е решен проблемот, само треба да се донеси одлука со представникот на државниот капитал, а денешниве гости ни кажаа дека не може да се реши, дека тоа е лага. Значи, првин треба да се обезбедат средства од буџето, па да се платат тие пари за да се реши проблемов. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ е Христија Мицковски при денешната посета на Прилеп истакна дека тие ќе понуделе одржливо решение за Еврокомпозит по изборите на 12 април, кога според него ќе формирале влада, но не прецизираше какво ќе биде тоа решение. Станува збор за долгови повеќе од 5 милиони евра и кон вработените и кон доверителите. Разговаравме за сето на кое што им било ветувано од страна на најпреден поранешниот вице-премиер господинот Ангюшев, од господинот Заев, помалце комични ветувања. Она која што ние им го дадовме како одговор е дека од сето она која што го слушнавме, ќе се обидеме да извлечеме решение кое што ќе биде долгорочно и кое што ќе биде во корист на сите оние вработени кои што се сега таму повеќе од 60-тина, но и оние 150-тина кои што се прогласени за технолошки вишок, и дека владата на ВМРО-ДПМНЕ после 12 април ќе понуди едно одржливо такво решение. И некомицкоски на еврокомпозитовци им ветел дека ќе се обиде да им договори средба со министерот за внатрешни работи Натја Чулев, за да се разгледа можноста околу дореализирање на некаков стар договор со МВР, според кој Еврокомпозит би им испорачал панцири и шлемови на министерството, а тие пак би ја доисплатиле сумата од тој договор.